Промените во владеачкото парламентарно мнозинство нема да донесат и промени во соодносот на силите и до двотретинско мнозинство власта нема да стигне за да обезбеди уставни промени, изјави денес лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски. Овој парламентарен состав не очекувам. Очекувам овој парламентарен состав многу скоро да го заврши својот мандат и откако ќе го заврши својот мандат, да одиме на брзи предвремени парламентарни избори. Во однос на излегувањето на Демократскиот сојуз и Алтернатива од досегашното мнозинство, Мицковски рече дека излегувањето било принципиелно, а меѓу другото и од следниве причини. Вчера во парламентот слушавме пратеничка од Алтернатива, која што јавно кажа на говорницата дека за време на ноемвриските настани во 2021 година, македонската влада ја составувал Еди Рама и член од семејството на Адем Јашари. Не знам дали тоа медиумите го фатија и дали македонската јавност тоа го гледаше. Владата на СДСМ во тоа време и ДУИ ја составувал Еди Рама и член на семејството Адем Јашари. Од овие причини Мицковски ги повика членовите и симпатизерите на СДСМ добро да размислат што им се случува во нивната партија и дека на овој начин Ковачевски е зависник на Али Ахмети и Артан Груби.